Се враќа ли францускиот јазик во училиштата? Последниот збор по ова прашање ќе го имаат родителите и учениците од от петто одделение, кои преку анкетни листови ќе се изјаснуваат дали се за изучување на францускиот јазик, како втор странски јазик, од 6 до 9 одделение. Иницијативата доаѓа по посетата на францускиот амбасадор на општина Штип, кога беше поттикнат овој проект на кој работи општината со Националната комисија за франкофонија при Министерството за надворешни работи во соработка со здружението на професори по француски јазик. Целта на проектот е популаризација на францускиот јазик кај учениците, каде интересот за овој странски јазик во овој момент е многу мал. Анкетните листови се веќе поделени меѓу учениците. Преку анкетни листови родителите и учениците во пето одделение можат да се изјаснат дали постои интерес во консултација секако со родителите, дали постои интерес да учествуваат во самиот проект. Проектот ке значи запознавање на учениците со одредени теми и содржини од францускиот јазик, кои што сепак ке бидат на едно елементарно основно ниво се завршувањето на анкетирањето следува втората фаза. Која ќе ги сумираме резултатите, прво кои ќе ги добиеме и сумираме резултатите од сите основни училишта како и од подрашните училишта, ќе видиме каков е интересот, дали имаме заинтересирани за изучување и отпочнување на следната фаза на проектот. Утврден е и минималниот број на заинтересирани ученици по училиште за воведување на француски јазик. Групата треба да опфаќа најмалку 15 деца кои што ќе покажат интерес и тогаш дополнително ќе биде ангажиран значи професор по француски јазик кој што е член на здружението на професори и кој што е целосно стручен во изведувањето на проектот. Во Македонија најраспространет странски јазик е англискиот, а се пошироке е интересот за германскиот јазик, кој поради масовната имиграција во Германија станува многу популарен, но и самата германска амбасада е позаинтересирана за вложување во уредување на кабинети по германски, нешто за што французите дури сега проявуваат интерес.